Се распаѓа единствената соба за живеење на штипјанката Агна Илиева. Куќата која таа пред 13 години ја добила од државата на користење е целосно руинирана и повеќе во неа услови за нормален живот нема. Шко врне, турам гранци, ваганци, шо можам, се можам, па и по чадр. Ко се качам горе да видам шо е, земам чадр, качам се горе, толку. Шо, еве, гледа, се е запустено, не можам, се е дожд, врне, не можам да онедам, да средам како шо треба. Подобрување на условите или нов кров над глава Агна досега не добила, иако за тоа тропнала на многу врати. Документи поднесува. Одбија ме. Други сега вие новите лани, сега швај година што ги дадеа и тие ми одбија. Е, сега рече, викам на третиот пат да идам, да поднесам документ, да можат да некако да ме сместат, да не ми врне над главата, не друго. Во меѓувреме, секоја вечер Агна легнува со страв. Еве го те, воа ме многу ме страва, овдоа, ако падне, ја не знам за каде сум. Тоа е тоа. Оти се е камња, се е и сама сум ноќе, ако падне, што да правам? Дека да одма дење бегам. Ама ноќе не можеш да бегаш. Агна живее со 1200 денари социјална помош, а за куќата плаќа кирија од над 500 денари. Се храни во народна кујна и преживува со помошта на другите луѓе. Сама крајот не може да си го најде ниту да ја санира куќата. Нормален живот може да добие само ако надлежните преземат нешто. Во спротивно, многу веројатно е дека ќе го изгуби и она малку што сега го има.